Полициските службеници имале полни раце работа во текот на викендот. Во саботата и неделата напишале повеќе од 1000 казни само за сообраќајни прекршоци. Регистрирани биле вкупно 1026 прекршоци, од кои речиси третина, односно 316, биле за брзо возење. 34-ица биле приведени поради безобзирно управување, без малку секој трет бил под дејство на алкохол. Лишени од слобода за безобзирно управување на возило се 34 лица, од кои девет за возење под дејство на алкохол, 24 за возење без возачка дозвола, еден поради претходно изречена забрана за управување на возило. Според статистичкиот преглед од полициските активности во текот на изминатите два дена, евидентирани се 164 прекршоци за неправилно паркирање, како и 29 санкции за возење под дејство на алкохол. Одземени биле и 23 возила поради прекршување на членот 300Б од Кривичниот законик, кој предвидува одземање поради сторено кривично дело во сообраќајот, екстремно висока брзина или возење без дозвола. Казни ќе треба да платат и 107 моторџии кои возеле без кацига, а 99 возачи на автомобили не носеле сигурносен појас. Од патиштата биле исклучени и 19 возила, 15 биле нерегистрирани, а четири биле технички неисправни. Полицијата издала и пет казни на пешаци, а казнети се и двајца возачи поради неисполнување на условите за затемнети стакла на возилата.